Здравствуйте, здоровья, тут еще на новый канал. Денис, как сделаны? Ова? Лут кулен челлендж, за да ги успам, нямам ни вода ни нищо. С мене е Мате Каран, но она нема да учествува в челленджът. Я ке го гледам. Да. И ке, може да го снимам. Не, я ке си се снимам сам. Така да, се нам дека ги успам и... Може да започнем. Е, сме назад. Тук е куленът и вземат вилюшка, не знам защо. Така да, не съм дома, да знаете. Може да почне. Добро, позади не имаш публика. Ова е най-лютиот, е така? Да, изгледа. Чега? Почна на люди. Много люди? Не. Дека я го пробах, мен не ме беше лут. Ама вика, дека е лут. Много лут. Много често се случва, ако нещо на некој му е луто, а мене въобще не ме. Е, ама, сега го проба куленот и беше лут, така. Па беше, ама, беше, мам се поише лут, ама не до толку. Я зашо јадам лути работи, не осекам до толку, ама лјуто е. Да, јадам лути работи. Почувам да лути. Па колко поише зима, толку поише ме лути. А. Не знам дали, тоа ще да ме тие две да ги зеда. Гиза. Ау, лјути ова. Е, лјути? Ня човек има по-често видео сега. Не може две од еднош. Знам, не може да го знам тоа. Но, свали ми лјути е. Но толку ти лјути? Да, бе, не шко лјути ова. Абе, не. Първ път, кога взимаш, не е ема сега. Да. И ласт. Ела. Живе ли? Едно време да издържиш 30 секунди без вода, јас ке бројам. Да, твоја ткана. Добре. И то би било тоа за ова видео, се не надам дека се допадна. Се допадна, стоја така. Че се извинувам што се изгаси видеото од лют кулен челлендж, но тоа беше тоа за видео, се надам се допадна. Што допадна, ставите лайк или дислайк, сабскрајбите на Мате Карен 23. Снимам батерија на телефонот затоа, така да се гледам на наредно видео. Поздрав!